Татко ми имал три подолги престои во Париз, на почетокот на 50-тите години, на почетокот на 60-тите години и кон крајот на 70-тите години, кога тука беше на лекување. Од првиот престој ни ја остави познатата песна Notre Dame, од вториот првите молитви на моето тело, а од третиот неколку песни, меѓу кои клошарската песна на поетот, напишана во болницата Salpêtrière. Кога тој бил во Париз 61-та година, јас сум била едногодишно девојче. Многу често мајка ми ме земала в скут да му пишуваме писмо на тато. И сме му пишувале писмо со пенкало, така што јас во мојата свест сум го врзала поимот тато со предметот пенкало. Едноставно сум мислела дека пенкалото е тато. Така што тој кога се вратил од Париз, се појавил на вратата, ми рекле: „Еве го тато“, јас сум се расплакала, сум се затрчала кон бирото и сум го грабнала пенкалото да покажам кој е мојот прав тато. Дури 40 години подоцна, разбрав дека татко ми во Париз живеел на неколку чекори од местото каде што јас сега живеам. Во квартот Монпарнас има една малецка уличка која што го поврзува булеварот Монпарнас со булеварот Едгар Кине. Таа уличка уште веднаш ме привлече, уште пред 15 на години кога дојдов во Париз, ме привлече со својот шарм и уште веднаш си ја нареков мојата улица. Таа стана моја улица. Пред неколку месеци, работејќи на монографијата што ја подготвувам за татко ми по повод 80 годишнината од неговото раѓање, работев со домашните архиви и наидов на еден коверт на писмо што му било испратено на татко ми во Париз и адресата беше Hôtel des Bains, rue de l'Ambre, Париз 14. Тоа е таа улица, таа мојата улица ја најдов на тој коверт. А еве што пред многу години татко ми напишал за тие такви улици што ги чувствуваме како наши уште веднаш. Мојата улица нема куќи високи, ни липи, ни маслини, ни багреми зелени. Она понекогаш на мртво дрво личи, кај случајно ќе слетаат птиците иселени. Мојата улица е мала и безимена, со обични радости и обични грижи. И да нема зеница од сонцето подгорена, не ќе може ништо со светот да ја зближи. Низ мојата улица само јас поминувам. И само навечер, штом се успие тишината, она се буди, плашлива и измамена, измамена од гласот на далечината.